Училиштето 11 октомври е едно од 10-те основни училишта во Куманово кои се реконструираат од почетокот на учебната година. Ова училиште наскоро ќе добие целосно нов изглед и реновирана училишна спортска сала со средства од Министерството за образование и наука. Моментално се работи на надворешниот дел на фасадата, при крај сме и очекуваме за месец, два, сеа зависи од временските услови, бидејќи се работи надвор, дека ќе биде комплетно завршена фасадата од надворешната страна, значи цоклата уште останува и уште некои ситни работи. И потоа ќе ни преостане уште училишната сала да се реновира, за да биде комплетно реновирано училиштето. 11 октомври постои од 1964 година. Особена карактеристика по која училиштето се разликува од останатите во градот е тоа што од секогаш во неговиот состав имало ученици од најразлични етнички и културни заедници. Освен во централното, настава се изведува и во две подрачни училишта, во селата Долно Којнаре и Речица, од прво до петто оделение. Целосно нов изглед во наредниот период ќе добијат и основните училишта Вук Караџиќ, Толи Зордумис, Христијан Карпош и Браќа Рибар, односно и овие основни училишта ќе добијат енергетски ефикасни фасади од повикот на МОН за реконструкција на 145 фасади. Инаку во кумановските училишта инвестираат и Министерството и Општина Куманово. Од страна на МОН до сите општински основни училишта доставен е мебел и опрема за кабинетите по природни науки, како и смарт уреди за ученици кои потекнуваат од социјално ранливи категории. Дополнително, од страна на Општина Куманово е инвестирано во набавка на училишен мебел и IT опрема. Дополнително, од страна на Општина Куманово е изготвен основен проект за повеќе училишта и со истите имаме аплицирано на последниот повик за изградба и реконструкција на основните и средните училишта од страна на МОН, информираше неодамна раководителот на секторот за образование Александар Јовановиќ.